Добар ден на сите. Значи, мене ми преостанува само да се заблагодарам на градоначалникот и Советот на општина Куманово за нивната поддршка сите овие години и оваа година исто така. Да не го заборавиме и Министерството за култура, значи, и тие се помагачи, односно имаме финансиска поддршка и од Министерството. Исто така да кажам дека, освен тоа што фестивалот, конкретно Тамбурашкиот фестивал е поддржан од Министерството и од градоначалникот и Советот на општина Куманово, да кажам дека комплетно е реализиран преку Фондацијата за култура и спорт Куманово. Друго што би сакал да напоменам, што останатите, мислам, сите кажаа се, единствено можам да кажам во оглед на мерките што ќе бидат преземени, значи, за сите фестивали, почнувајќи од вечерва од Тумба Фест, па Рома Труба Фест и на крај Тамбурашкиот, значи, да напоменам дека сите оние гости што сакаат да дојдат да ја следат програмата на сите овие пет вечери, да си дојдат на време, со себе да си ги понесат сертификатите, затоа што влезот, иако сме на отворено, мораме да ги запазиме сите протоколи и сите мерки донесени од Владата на Република Северна Македонија и мора, значи, да дојдат на време, за да имаат место каде да седат, затоа што сепак плоштадот, толку места имаме, значи, немаме можност да ставиме повеќе столови, затоа да си дојдат сите на време, за да не се прави гужва, за да може се да си биде во најдобар ред.